Оваа категорија на граѓани ќе добијат ваучер од 6000 денари кои ќе можат да го искористат во домашните туристички објекти во периодот од 15 јули до 15 декември 2020 година. Според постапката за добивање на ваучер, УЈП ги доставува податоците за граѓаните кои ги исполнуваат условите за оваа мерка, а потоа на истите преку електронска пошта им се доставува ваучер со код во вредност од 6000 денари и упатство за користење на истиот. Со оваа мерка е предвидено да бидат опфатени над 130.000 граѓани, а буџетот кој го има на располагање Министерството за економија за поддршка на туризмот е вкупно 10 милиони евра.